Карванот на Театарот под отворено небо, составен од околу 150 интернационални артисти со своите спектакуларни точки, започна во главниот град Скопје, продолжувајќи низ повеќе македонски места, меѓу кои и Крива Паланка. Разбирливо, на плоштадот Карпошово востание најбројни беа најмалите кои заедно со своите родители уживаа во изведбите на магионичари, жонглери, акробати, танчери од Романија, Италија, Грција, Финска. Многу сме среќни што овој настан е многу добро прифатен тука и очигледно оваа година веќе гледаме дека навистина не примате со отворени насмевки, со сето тоа. Значи, оваа година почнуваме со спектаклот Барбароса. Они се група осум члена со удирачки инструменти и они се, значи, еве, како што може да забележите, го здржат вниманието на публиката. Тоа навистина е исто многу интересно. Исто така имаме шоу со меури, по кои што децата полудуваат. Имаме жонглери, имаме настапи со оган, акробации, значи мислам дека оваа година навистина интересни светски перформери ќе можат да се видат денеска тука, така да се надевам дека сите ќе уживаат во ова. Бидејќи ова е навистина ведар настан, каде и да одиме, само гледаме насмеани лица и се надаме дека барем дел од тоа го предизвикуваме ние и нашите артисти. Ćao, ja sam Nemanja iz Novog Sada i moja partnerka je Sofi. Tu je priprema se trenutno. Mi smo Fulozofi, duo, i vidjet ćete naš žonglerski šou, akrobatski. I ovde smo treći put, ja mislim, već. I bilo nam je uvek super. Еуфоричното расположение од несекојдневниот настан кај кривопаланчани беше видливо и дома заминаа со позитивни импресии од квалитетната фестивалска вечер. Еве, продолжуваме традицијата со Баскет Фестот. Оваа година, за разлика од претходните, Баскет Фестот префрлиме пред новиот плоштад, пред плоштад Карпошово востание. Сметам дека посетеноста и интересот на граѓаните е огромен, што може да го забележите и вие со вашите камери. Мислам дека луѓето сакаат да бидат на вакви настани. Баскер Фест е првиот меѓународен и мултикултурен уличен фестивал во Македонија, кој поради уникатниот концепт е признан како најголем настан од ваков тип во регионот. Истиот низ годините прерасна во културен бренд на Македонија, уметници од целиот свет и повеќе од 100.000 посетители се дел од настанот секоја година.